Денес разговараме со жителите на населените места Агино село, Романовце и Чиња. Многу проблеми, многу неправди наталожени на овие граѓани и генерално на граѓаните на Република Македонија. Денеска со нас е и Елена Доцеска Божиновска, која што успеа да ја победи Република Македонија на Меѓународниот суд за човекови права во врска со случајот 27 април. Тоа е само уште еден доказ, ќе селат уште многу пресуди со кои што се докажува дека 27 е политички монтиран процес за кој што требаше да се стави ВМРО-ДПМ на колена за да успеат уставните измени. Продолжуваме да се бориме, нема да се предадеме. Морам да одговорам и на повикот на колегата Каевски дека ВМРО-ДПМ не требало да се качи на европскиот воз. ВМРО-ДПМ одамна е качено на европскиот воз. Возот на кој што се вози СДСМ е товарен воз. И тој воз е натоварен со парите на граѓаните кои што ги пљачкаат ДУИ и СДС. Тој воз го управува ДУИ, а на некој спореден вагон само седи СДСМ. Дека тој воз не вози по европски шини, им укажа и Европската комисија која што им кажа дека петте закони со кои што сакаат да го легализираат криминалот со договорот за автопатите се само неевропски и никако не смеат да поминат за европско знамење. Но она што јас ќе им го кажам, она што овие граѓани ќе им го кажат е дека за многу скоро време, откако ВМРО-ДПМ ќе дојде на власт, тој товарен воз кој што го управува ДУИ, а во кој што се вози СДСМ, ќе биде истоварен комплетно во станицата во Идризово.